До крајот на оваа календарска година јавната општинска установа Библиотека Искра планира да реализира уште два проекти кои се однесуваат на одбележување на 100-годишнината од смртта на Блаже Коневски и на крајот на декември ќе се одбележи раѓањето на Коче Рацин, изјави директорот Коце Стојменов. Ќе имаме уште два проекти кои ќе ги реализираме. А тоа е веќе проектот што е во чест на одбележувањето од 100 години од раѓањето на Блаже Коневски, тоа е литературниот конкурс на тема „Твориме во чест на ликот и делото на Блаже Коневски“. И веќе би го рекол кон крајот на годината, значи на 22 декември ќе го одбележиме раѓањето на Кочо Рацин, значи тоа се 113 години од раѓањето на Кочо Рацин. Со тоа нашите активности, оние воредни активности што ги пружа библиотеката покрај оние осекојдневни, нели, заемување на книги на нашите читатели, значи, со тој настан ќе ја завршиме оваа година. Директорот Стојменов ги потсети љубителите на пишаниот збор за саемот на книга кој од утре ќе биде отворен во просториите на библиотеката. Саемот ќе трае само три дена, од 1 до 3, тоа е среда, четврток и петок, 2021 година, од 9 до 18 часот. Со реализирање на овие два проекти, јавната општинска установа Библиотека Искра во целост ќе ги заврши сите планирани активности во годишната програма со надеж дека наредната календарска година ќе има услови за нормално да бидат реализирани сите планирани проекти.